Да ја разгледаме задачата број 3 од тестот број 4 од трет тематски тест. Таа гласи: покажи графички дека системот равенки, даден е систем равенки, нема решение. Системот ќе нема решение ако графиците на линеарните равенки се паралелни прави. Ако тие се сечат, може да се сечат само во една точка, тогаш има едно решение. Ако се совпаѓаат, има бесконечно многу решенија. Значи, треба да добиеме две паралелни прави. Секоја од равенките ја доведуваме во облик y еднакво на kx плус n, за да можеме да изработиме табела, а потоа да го нацртаме графикот на таа равенка. Значи, првата равенка решаваме по y, ако смени страна, ќе смени знак, 4y еднакво на минус 2x минус 9. Само y е минус 2x минус 9 врз 4. Изработуваме табела, x беше независно променливо, значи сами ги бираме вредностите за x и ги бараме соодветните за y. Ако x земам, незгодни броеви се поставени во оваа равенка, меѓутоа ќе покажеме како тоа би требало да изгледа. Ако x е нула, тогаш има минус 9, минус 9 врз 4, а тоа е минус 2,1 четвртинка. Така ќе определиме точката А, значи со координати нула и минус 2,1 четвртинка. Точката Б ќе ги има овие координати. За x ако земеме минус 2, минус 2 по минус 2 е плус 4, плус 4 минус 9 е минус 5, минус 5 врз 4, тоа е минус 1,1 четвртинка. Точките А и Б ги наоѓаме на координатниот систем. Ајде, после тоа ќе го видиме. Втората ја решаваме по y и ќе имаме 2y еднакво на минус x плус 4. Само y е минус x плус 4 врз 2. Ако за x земеме 2, имаме минус 2 плус 4 е 2, врз 2 е 1. Ако за x земеме 4, ќе имаме минус 4 плус 4 е нула, поделено на 2 е нула. Точки А1 и Б1 соодветно со овие координати. Ги наоѓаме точките во координатниот систем. Тоа е координатниот почеток. Точката А, координати нула и минус 2,1 четвртинка. Нула и минус 2,1 четвртинка. Точката А. Точката Б, минус 2, за x имаме минус 2 и минус 1,1 четвртинка. Низ тие две точки, различни точки, минува само една права, а тоа е правата која е график на првата равенка. Точките А1 и Б1 ги наоѓаме, А координати 2, 1, 2 и 1, Б1 координати 4, 1, 2, 3, 4 и 0. Низ нив минува една права која е график на втората линеарна равенка. Забележуваме дека тие две прави не се сечат, не се совпаѓаат, туку се паралелни, а баш тоа е она што требаше да докажеме, дека овој систем линеарни равенки нема решение. За вака решена задача се добиваат 10 поени. Благодарам на вниманието.